Женидба од Николај Василевич Гоголь во режија на Љупчо Георгиевски е новата театарска премиера на ансамблот на Народниот театар Штип. Во претставата ликовите првенствено се прикажуваат како општествени типови, па оттаму оваа комедија пред се е општествена сатира. Основна тема во текстот, а и во претставата, како што кажува самиот наслов, е женидбата. Но овој пат Гоголь на тој чин гледа на еден многу специфичен начин. Имено, и така во животот се вели дека три нешта се најважни во човечкиот живот: раѓањето, смртта на крајот и женачката или мажачката во текот на животот. И Гоголь се фатил точно за еден таков момент и за среќа, еве, после толку години тој проблем е сѐ уште актуелен. Режисерот Георгиевски вели дека ова е седма претстава која ја работи со ансамблот на Народниот театар и секогаш е задоволен од процесот што го има со штипските актери. Како што кажа Бубе, од седум негови претстави јас играм во пет. Па веќе имаме воспоставено добра комуникација. Со него е секогаш лесно да се работи, тој е многу добар педагог и знае да го извлече од нас најдоброто. Драмата, иако е напишана 1831-ва, 5-та, добро, 35-та, е многу актуелна и ден денес, како што кажа Бубе, затоа што сѐ уште ги имаме тие моменти кога луѓето се мажат за општествен статус, пари или без љубов. Јас го играм Балтазар Балтазарович Жевакин втори. Можеби, не можеби, сигурно најупорниот кандидат од сите, нели, кандидати за женење, затоа што 17 пати претходно му се случувале овие работи, но упорен е до последно. Во неговиот случај, тоест во мојот случај, не секогаш упорноста се исплаќа, нели. Јас го играм во Женидба, го играм Иван Павлович Кајгана, еден од кандидатите. Не би сакал нешто многу повеќе да откривам. Фала на целата екипа, на режисерот, на Бубе, на актерите, на целата техничка поддршка. Многу сум среќен што ние сме таа генерација во третата изведба, всушност, на Женидба. Почетокот кога се формирал Штипскиот театар, првата генерација на актери во Штип играле Женидба. Тоа било пред 100 години, негде во 80-та година, 80-та и некоја година, повторно во Штип се поставува средната генерација на актери игра и сега ние, оваа генерација, играме Женидба. Директорот на Центарот за култура Ацо Шопов, Горан Трајков, истакна дека пред точно 100 години во Штип се играла Женидба од Гоголь. Изведбата на Женидба се поклопува со одбележувањето 100 години театарски живот во Штип. 1923 и 2023 година, еден круг затвараме, не сакајќи, не знаејќи. Еве сега, баш кога го спремаме стогодишнината да ја прославиме заеднички со театарот, свативме дека го затвараме кругот со Женидба. Тогаш пред 100 години и сега. Мене ми е многу драго што со режисерот Љупчо Георгиевски успеавме овој круг да го затвориме и баш со Женидба. Актерите Пеце Ристевски, Марија Минчева Андонова, Милорад Ангелов, Ангелка Нашкова, Ефтим Трајчев Ѓоурски, Миле Вратеовски, Даријан Петров, Валентина Ѓоргиевска, Роне Ѓоргиев и Стефанија Митовска ги играат улогите во претставата Женидба од Гоголь, а во режија на Љупчо Ѓоргиевски. Премиерата на претставата е вечерва во 20 часот на сцената на Штипскиот народен театар.